Се бунеле скопјанишќава, поскапвеле цениве Охридо. Шо поскапвеле, ма? Скъмби луѓе. Скъпи биле лежалкиве. Ам на камења се сејт, не се сејт. Ами да сакаш на камењава немат каде, море сегде имаме лежалки наредени. Кафево скапо било, јадењево не чинело. Ма дома дај си се носи тоа дома? Не се носи. Како сакате вие, ма. Ем на плажа јадачка, пијачка, царски да личит, ем ко дома да плати. Измеќарски. Ами или си цар, или си измеќар. Немој двете. Са дали го погодив охридскиот кој што треба, не знам. Ама знам дека не може тој диалект и нашиот битолскиот да ги мешате до толку вие скопјанишќава ваму. Аз борни битолчанец во Скопје одма. Од кај си, дете? Од Охрид си сигурно. Абре, нема грешка една, еј. Една грешка нема. Туку ај то како било. Зборавме за летните одмори, ама не ги спомнавме нашите места. А треба ги спомниме нашите места. Со сите нивни предности и мани. Така што маваме шпица и одиме. Ајде, бате, пуштај. Е, сега, не за џабе почнав со Охридски. Охрид или Охридското езеро е нашата најпопуларна дестинација која се работи за туризам, за лето и летни одмори. Не само што има најчисти, најдлабоки води на Балканот, па можда и во Европа, не сум сигурен. Не ме држете за збор, едно од најстарите езера е тука. Туку има и преуба природа во околината. И то многу лесно го клава Охрид главен на туристичката мапа во Македонија. Арно ама, и можда ќе беше непобедена туристичка атракција во Европа, ако не беше човечкиот фактор. Е, се човечкиот фактор го сочинуваат Охриѓани и сите останати што идат таму. А Охриѓани, бе, бате, си се приказна сама за себе. Охриѓани се како битолчани, брат, тврдокорни. Можда затоа и скопјани не мешат многу, пошто ставот ни е тука негде. Сам да речам, колку што ќе се разбереш со битолчане, толку ќе се разбереш и со охриѓане. Можда и малце помалку, пошто нели тие имат предност, имат езеро. Би рекол дека имат предност, имат аеродром, ма тој аеродромот во Струга е, така што не му го рачунам. Ние барем кравари имаме спортски, е него кај. Макар што и то на крајот на денот не е битно кај има аеродром во Македонијава, можеш на било која страна да стигнеш максимум за сат и пол, два, ако има патишта. Арно, ама кој да направи патишта, ме сваѓа? Тоа е многу тешка работа, макотрпно. Баш ка 30 години сме држава, знаеш колку малце се 30 години, вака врват, бате. Е, јас ко преге да се роди, вака помина време. Седи шо збор. А па ти кај се брза. Здравје Боже, децата наши го ќе положат, мошки има кај да возат. Е, сега, покрај сите тие убајни што ги има Охрид, има и некои мани за кои се жалат луѓето. Главна мана или причина за поплаки се цени. Нормално. Е, се од една страна, како што поскапват цените сегде во светот, особено со моменталните ситуации, така ле ние или неќе ле сегде и кај нас ќе поскапи. И то треба му е јасно на сите. Не знам кој уште живее во некоја бајка со умо и си вика, аха, ќе се вратат цените, ќе се намалат, никогаш нема се спушти. Цените ќе одат само нагоре. Е, са пропратно со цените треба и платите да одат нагоре, и то малце поќе од цените. Ама добро, ајде да не навлегвам натаму, ти многу, леле, многу политички оди ова тема. Ту, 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 не дај Боже, ќе свртиме на политики работата, одма некое неубо мидиме, сваќа. Друга работа, туристичко место е, бе, брат. Нормално дека на некои места ќе бидат поголеми цени. Само што не треба на сите места да бидат поголеми цени. Пошто кај и да одиш во светот, било кое туристичко место, ако одиш на плажа, на лежалка или на шо и да, или во некој хотел што е на плажа, нормално дека ќе ти биди поскапо. Барот на плажа ќе биди поскапо. Јадењето, пиењето на плажа ќе биди поскапо. Нормално е. Пак треба биди според стандардот и треба да има места што може секој да си ги дозволи и места што можат само одредени да си ги дозволат. Ама дека на туристичко место ќе бидат повисоки цените, ќе бидат. Арно ама, затоа па било каде дојш во светот, на било кое туристичко место, цените во маркетите се исти како сегде, бе, брат. Цените во другите ресторани по настрана се нормални. Цените во продавниците за алишта, за шо и да е, ако се по настрана од плажи и од чуда, се нормални. Не на 2 километри од плажата да не можеш да си платиш еден сендвич оти наводно туристичко место. А Т од туризам нема во тој предел таму, ни П од плажа, ама нема врска. И ова не е проблем само во Охрид кај нас. Во сите туристички места и сите градови што малце од малце имат некаков туризам, како главниот град Скопје, Битола наша. Значи, како расти бројот на посетители, така растат и цените, демек, еве, идат луѓе што можат да платат. А тие луѓето што живеат таму, нив кој ги прашва, така? Исто и луѓето што живеат Охрид. Вон сезона не можат трајат ништо, си купат, оти во Охрид живеат. Оти така му текна на сите, кирите ќе ги качиме, цените ќе ги качиме и никому ништо, така? Аман пати. Друга работа исто така, што имам приметено во светот, е што туризмот и поскапите цени обично се врзани со мориња. Не дека езерата нема туризам, ама цените се далеку понормални. Сега дали е поарно на море или на езеро, тоа е дискутабилно. Субјективно да не речеме. Јас, пример, поќе сакам слатка вода, не ќем кој ќе ми соли на уста, ама кој ме прашва и мене, така? Ако сака жената на море, ќе ојме на море. Точка. Друга работа што имам приметено на туристички места во светот и кај нас, е што сегде во светот, кај да оди, на сите можни плажи има простор кај што нема лежалка, за да ти дат опција, ако не киш да платиш лежалка, да не мораш да платиш лежалка. Ќе си наместиш крпа, ќе си се постелиш и никому ништо. Пошто луѓето во светот знаат дека без разлика дали ти ќе платиш лежалка или не, ко си веќе тука, пак ќе потрошиш пари кај нив, во нивниот бар, во нивната продавница и така натаму. Дури ако си на буџет, баш заради тоа што нема да платиш лежалка, ќе можеш да си дозволиш да си потрошиш пари поќе таму. А не наредени лежалките вака споени едно на едно. Поблиску си до тие до тебе отколку до жена ти. Пошто меѓу вас има масиче, овде меѓу вас ништо нема, вака залепено. За шо поќе лежалки да се клат, шо поќе пари да се свртат, бе, ба. Оти тие се неколку месеци запечалени. Што си мислите вие, ќе ојте цела година на работа, вие гајле? Абе, аман се. А тоа е така и е неконтролирано само заради тоа што се дава езерото под концесија на одредени луѓе, тие ќе си напрат кај нив, ќе си заградат како што сакат, никој ништо не контролира, на никој ништо не му е гајле, на сите му е битно само парината да ги лапат. Е, сега, друга мана или поплака што имат луѓето општо во Македонија, во туристичките места, е гостопримството. Че јас не викам дека нема добри домаќини, има, фала Богу, има прекрасни места, има прекрасни луѓе во држава. Ама дека имаме уште многу, многу да учиме на тема гостопримство, има. Тоа не важи само за Охрид. Важи за сите можни туристички места или објекти, субјекти што работат со некаков туризам или угостител. Пошто угостителството не е само прими го човекот, прибери го, исчисти ја собата, испрати го и никому ништо. Туку е една посебна вибрација, да не речем, пошто нели со вибрации луѓето последно се занимаваат. Кога ќе си дел во овие услужливите професии, без разлика дали е угостителство, дали е музика, дали е продавница, дали што сака нека би, треба да ти е јасно дека не се луѓето тука за тебе, туку ти си тука за луѓето. И ти треба да најдиш начин за да го направиш нивното искуство најубо можно, затоа што то после тебе ќе ти дојси поќе луѓе. После нив ќе треба му го направиш на сите искуството најубо можно, за тие да ти дојсат поќе луѓе. Тоа е тој круг што треба да врти. Само пусто его кај нас, стално некако некој друг ни е крив за се, ние сме прави, абе, што да ти кажам. И сега не викам дека понашањето на гостите чини. И на тоа имаме многу да поработиме. Значи, понашањето и воспитањето треба да се кренат на едно повисоко ниво, подхитно. Арно ама, понашањето на гостите кажва какви се тие како луѓе. Како ти се однесуваш, кажва за тебе и за твојата установа или бизнис или што и да. Пошто на крајот на денот такви гости со никакво понашање нема само кај нас, има сегде во светот, во сите држави од секаде. Значи, гостите тие се. Арно ама, понашањето на угостители, како си ја вршат дејноста, е многу различно. Пак ќе речам, не викам дека нема и кај нас луѓе што си ја вршат дејноста најпрофесионално можно со сите марифети, нема збор. Арно ама, мислам дека сите можеме да се сложиме дека тој процент е многу низок. Не се многу луѓе што си ја вршат дејноста како што треба и дека треба што поќе да ги има. А бога ми, како што рековме, треба дефинитивно да се поработи на понашањето и на угостители и на гости. Пошто како тргнало, сите мислат дека се крало и кралици секаде кај што ќе. Демек сега јас тука ќе дом, ќе ги дам парите и што сакам ќе правам. Ќе се понашам ко стока. Не можеш да правиш што сакаш, пошто не си дома. Ти да, одиш и ги даваш парите, ама ги даваш парите за одредени услуги. Не ги даваш парите за некој да го трпи твоето невоспитано понашање. Ама на крајот на денот, знаеш како? Кој ме праша и мене, така? И пошто никој не ме прашува, мислам дека доста е за денес. Се надевам дека охриѓани нема да се распалат како камионџите, освен ако го слуша ова некој охриѓанец камионџија што има плажа или некаков угостителски објект, тоа е веќе. Ако се случи тоа, тогаш тоа е, бате. Оправдано е, љути се слободно. А сите други се надевам дека убо си поминавте и се надевам дека се гледаме наредна епизода, кај што ќе правиме муабет за некое наредно место. А така, поздрав и имајте убав ден.